28 години. Војната академија во Скопје, која го носи името на првиот командант на Генералштабот на Народно-ослободителната борба, генерал Михајло Апостолски, како единствена воено-образовна установа, образува, обучува и усовршува кадар за армијата на Република Македонија. Следејќи ги стандардите по кои функционираат светските воени академии, Академијата во касарната Гоце Делчев создава кадар, способен да одговори на предизвиците како во Македонија, така и во странство. Самото осамостојување на нашата држава, значи, започнаа почетоците за прифат на кадрите од претходната воена академија за нивно дообразување и школување во 92 година и во 93 година се формираше центар за школување и усовршување на тие питомци, за да на 7 јуни 1995 година со закон донесен во собранието на Република Македонија, значи, се воспостави формирање на воената академија како единствено воено-образовна научно-истражувачка институција во државата, која што ќе се занимава со школување, обука и усовршување на идните офицери за потребите на Министерството за одбрана, Генералштабот на армијата и од 2009 година наоѓаме, значи, започнавме и со произведување на кадар за потребите на Дирекцијата за заштита и спасување и Центарот за управување со кризи. 28 јубилејни години во кои што успеавме, значи, да адаптираме најразлични програми кои што ќе одговорат на НАТО стандардите и да произведеме кадар кој што не е само за потребите на нашата држава и армија, туку и за потребите на нашите соседни држави и НАТО партнери. Воената академија е акредитирана од страна на Министерството за образование и наука и како високообразовна и научно-истражувачка институција. Реализира универзитетски студии од прв, втор и трет циклус. А за потребите на Генералштабот на армијата се организираат и најразлични курсеви согласно зададената задача. На Воената академија нудиме три модули на школување, значи, тоа е првиот модул до дипломските студии, каде што образуваме и образуваме идните офицери. Вториот модул се постдипломските магистрските студии и третиот модул се докторските студии кои што ги организираме на Воената академија. Она што посебно ќе го истакнам за потребите на Генералштабот на армијата, организираме, значи, најразлични курсеви, како што се курсеви за командири на чети штабни офицери, командна штабна школа, така да идните команданти процесот на школување го продолжуваат и понатаму на Воената академија. Првиот циклус на студии до дипломските студии се состои во два модули. Првиот модул е обшта насока, каде што питомците општо учат цивилно-воени предмети, преку кои ќе се надоградат со знаење и вештини кои им се потребни за пополнување на родовските должности во Генералштабот на армијата. Она што е посебно важно е да истакнам дека ние покрај ваков тип на произведување на офицери, имаме и начин да произведеме офицери на дипломирани, значи студенти од нашата држава кои што имаат диплома на прв циклус на студии и доаѓаат на курсирање на Воената академија, курс преку кој е 6 месечно школување, тие се произведуваат во чин поручник и ги пополнуваат местите кои што се важни во делот на службите, бидејќи кај нас има родови служби. Во пресретна ден од 14 јуни, кој што академијата го слави како свој ден, традиционално се организираа низа настани. Питомците, вработените и наставниот кадар учествуваа во крвдарителска акција, заеднички марш, спортски игри и уште низа активности, со цел достојно да се одбележи денот на академијата. Традиционално, значи секоја година подготовките за обележување на денот на академијата започнуваат неколку месеци порано. Така на 19 мај организиравме крвдарителска акција заедно со Државниот завод за трансфузиологија, каде што беа донирани 68 единици на крв. Друга активност која што беа истакнала тоа што возможивме отворен ден за децата од предучилишна возраст, кој што ја посетија Воената академија, имаа можност да ги видат просториите каде се сместени колегите. Во делот на градење на тимот и одржување на добрите меѓучовечки односи организиравме и традиционално марш во районот на
гарнизон Скопје во Љубанци, каде што сите вработени изведовме еднодневен рекреативен марш. Оно што посебно ќе го истакнаме дека организиравме и спортски игри, каде што питомците од различни години се надпреварува низ најразлични спортски дисциплини. Физичката спремност има огромно влијание во сите армии во светот. И токму затоа, на Војната академија се посветува посебно внимание на спортот и физичкото образование. Редовната, систематизирана и континуирана физичка активност за нас е многу важна, бидејќи покрива два сегменти, покрива и физичкиот, многу помага и во превентивата во менталното здравје, бидејќи успешно ги совладуваме стресот, анксиозноста, депресијата, а при тоа градиме тимски дух и тимска кохезија. Војната академија овој момент го има препознаено и во новите наставни планови и програми. Се заложи и успеа да воведи два нови предмети по физичко. Едниот предмет ќе биде насочен повеќе кон праксата во секојдневната обука за физичка подготвеност, меѓутоа за мене многу позначен е онај теоретскиот сегмент кој ќе биде покриен, методологијата која ќе научат нашите питомци, бидејќи во иднина тие исто така треба да бидат и инструктори за одржување на физичката подготвеност. Питомец Бојана Трифуновска од Обшта насока и десетар Јовица Петрушевски од род Пешадија, седни од многуте студенти кои своето образование го стекнуваат на Војната академија во Скопје. Со своји цели и замисли, знаат зошто ја одбра Војната академија. Како и секој средношколец, со завршувањето на средното образование размислував каде би продолжила понатаму да се едуцирам. И моите желби беа наоѓање на некоја кариера, односно професија, која што секојдневно ќе ме тера да бидам подобар човек, која што секојдневно ќе ме предизвикува и ќе ми задава нови предизвици, некои нови прилики за усовршување. Барав некоја професија која што нема да биде само работа од 8 до 4, како што се повеќето, туку ќе представува одреден животен стил. Односно и професија која што ќе ме изгради мене како цврст карактер и како подобра личност. А исто така и гледав како моите капацитети и идни можности за усовршување да ги ставам во корист и во добро на мојата татковина. Тоа го најдов на Војната академија. Па некои од можностите кои ги нуди Војната академија се развој на лидерство, каде што питомците учат како да ги водат, мотивираат и инспирираат војниците и им се дава можност за војните лидерства, стекнати лидерски вештини, да ги покажат практично. Потоа Војната академија овозможува и војни обуки, како што се пред се физичката подготвеност, стрелаштво, тактички вештини. Генерално Војната академија нуди уникатно и високо образовно искуство. На Војната академија во Скопје можност да студираат имаат и студенти од странство. Помладиот водник Маја Дамјановиќ од Црна Гора смета дека го направи вистинскиот избор. Со оглед на тоа дека прибирав информации од колегите кои завршила веќе тука академија, постарите колеги, сметав и собрав искуства од секој понособ и сметав дека е ова најдобар избор и се уверив у тоа за овие 4 години колку сум тука на Војна академија. Со тоа што нуди различни можности за напредување, за константно подобрување, како во лидерски способности, така и во академски дел во знаења, во обуки и така натаму. Така нуди многу можности и по завршувањето на Војна академија, дакле по постдипломски студии. И секако дека наша професија се разликува во многу што со тоа дека ние бираме тука најдобри и сметам дека направив апсолутно прави избор. Сите заинтересирани кои имаат желба, а се под 21 година, може да се пријават на Војната академија, да ги поминат тестовите и потребната селекција. А подполковник Александар Петровски, професор на академијата, им ветува дека ќе имаат можност да добијат најдобри услови за школување и усовршување. Организираме конкурс каде што младите луѓе со завршено средно образование не постари од 21 година имаат право, значи,
да се пријават на Воената академија, да дојдат, да ги поминат сите оние прелиминаторни и елиминаторни тестови во погледот на полагање на математика и физичко, во делот на полагањето на англискиот јазик. По поминувањето на таа селекција, секој од кој што ќе ги помине тие норми, критериуми и така натаму е добредене на Воената академија и еве ги поканувам на објавувањето на конкурсот слободно да се пријават, воопшто да не размислуваат доколку е сакат униформата, има од кого да научат, имат што да научат и можам да им ветам дека за 4 години ќе созреат во млади офицери подготвени да ја преземат основната должност на во својата армија, како тука и надвор во своите земји. Денес во касарната Гоце Делчев ќе се одржи централната прослава за одбележување на 14 јуни, денот на Воената академија генерал Михајло Апостолски.